Велес бил и ќе остане колевка на културата и затоа ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи да вложува и создава плодна почва за успешни културни манифестации, велат од партијата. Изградбата на новата театарска зграда според кандидатот за пратеник кој Джабашиев е само дел од низата вложувања во културниот развој на Велес. Но со добивањето на новата театарска зграда, придобивките нема да имаат само љубителите на театарската уметност, туку практично сите граѓани, затоа што новиот театар, благодарение на софистицираната опрема и мултифункционалниот дизајн, ќе има можност за прикажување на балет, опера, филхармонија, концерти од врвни музичари, односно Велес, ќе има можност да се врати на картата на големите и значени културни збеднувања во државата. Коджабашиев денеска потенцираше дека Велес во изминатиот период добина и современа опрема за кинопроекции. Над 6000 книги доби библиотеката во изминатите неколку години, а учениците и студентите како што Велесен одоградуваат со најнова литература од која се учи на светски реномирани универзитети. Рациновите средби, пак ликовната колонија, фолклорниот фестивал, Вардарската регада, вели тој, континуирано добиваат финансиска поддршка од владата. Инвестиравме во повеќе културни институции во градот. Беа промените старите и дотрајни прозори и вратата од локалната библиотека Гоце Делчев и замените со нови, енергетско ефикасни прозори и врати, а во салата Бели Мугри беше комплетно променет подот на подиумот со цел непречено одвивање на културно-уметничките збиднувања на кои често се одвиваат во овој објект. Оттека се нација на Костурницата, која треба да заврши и годинава која предвидува комплетно внатрешно и надврешно реновирање на објектот. Коджабашиев денеска ги повика велешани на завршниот митинг на партијата. Истиот е закажан за утре вечер пред гимназијата Кочо Рацин со почеток во 18 часот.